К15! Драги гледачи, добар ден. Добродојдовте во нашата единствена емисија од областа на новинарството, која што се занимава со истражувачко новинарство, а не на база на рекла-кажала како што прават некои од другите конкурентски фирми. Тема на денешната емисија ни е црната листа на која што се наоѓаат некои македонски фирми на кои што им е забранет извозот на своите производи и продукти. Денеска, од прва рака, со еден наш извор близок на нас, ќе поразговараме и ќе бидеме сведоци на лице место, да видиме како таа фирма работи и како произведува производи за масовно уништување и слични незгоди за поширокото население. Денеска со нашиот соговорник сакам да напоменам дека ќе направиме само крупни кадри, затоа што он не сакаше да правиме, се извинам, ќе направиме широки кадри, нема да имаме крупни кадри од него, затоа што он инсистираше да остане анонимен. Значи, добар ден за нашиот гледач. Ја да ве прашам, вие работите како шпиун негде што се занимавате со Па не, види, ја работам као кодош и за таа фирма што работам за неа ми даваат кодошарина еднаш месечно, али тоа символично, ја чисто ради совеста го правам. Добро, ова беше чисто увод, да не, ќе можеме ли сега да не однесете до Дојди ваму, дојди ваму, баш да ти покажам. По мене ве молам, ако сакате. Еве, драги гледачи, еве, гледате. Ево ти, жив пример како се произведува оружје за масовно уништување. Абе, да не е некој заебанција, па гледаш дека овие јадат. Абе, така ти изгледа на прв поглед, бе. Ова е припремно одделение. Дој ваму да видиш. А, гледате, драги гледачи, ова било припремно одделение. Идеме, драги гледачи, ова е многу дискретно, ексклузивно за нашата телевизија. Значи, ајде, дојди, дојди, ајде. Оште тука, видиш? Гледаш? Ау, е, добро, може ли ексклузивно за нашата телевизија да кажете сега како овој газ делува? Ова ти е најотровен газ што е измислен за масовно уништување. Прво штипат очи, страшно. Кога ќе ти иштипат очите, значи тапети се одлепуваат и паѓаат веги. А човек без веги на шо личи? И не е само тоа, батка. Со овој газ пунат мали бомбичиња, со мали боеви главучки и после со мали чаталчиња, као катапултчиња, со мали ластичиња и ги користат за уништување на мали претпријатија, на мали државички, како што се Мала Азија, не дај Боже, Мала Речица, за уништување на мали народи. Да не е ова мала заебанција? Каква мала заебанција, бе, батка? Ова е голема заебанција, бе. Добро, драги гледачи, ете, ова беше ексклузивно за вашата телевизија, со помош на нашиот соговорник кој што сакаше да остане анонимен, бевте сведоци од лице место, како и секогаш, од најексклузивната вест и видовте како се произведува оружје за масовно уништување во нашата татковина. К15!